Планетата Земја низ бројки кога е во прашање населението. Во моментов на земјината топка живеат 7,6 милијарди луѓе, а до 2050 година тој број би пораснал на 9,8 милијарди, односно 11,2 милијарди до 2100 година, предвидуваат од Обединетите нации. Пресметките велат дека светската популација се зголемува за околу 83 милиони луѓе годишно. Следејќи ја оваа проекција, се прогнозира дека во следниве 7 години Индија ќе ја надмине Кина во оглед на густината на населението. Уште еден крупен трансфер ќе се случи во поглед на доминантноста на бројот на жители, односно населеноста. Во периодот помеѓу 2040 и 2050 година се очекува Нигерија да ги надмине САД во поглед на населеноста, односно да стане трета најнаселена земја веднаш после Индија и Кина. Што на глобален план ќе значат овие надбројувања и какви влијанија ќе донесат, засега никој не коментира. Или тоа е невозможно, или од сегашен аспект не е од интерес. Од друга страна, нема проекции како ќе се одвива порастот на бројот на населението во Европа и Балканот, посебно кога се во прашање другите народи наспроти Албанците, на пример, кои во три држави имаат значително повисок степен на пораст во однос на другото население. Нејасно е какво влијание ќе имаат најавените мигрантски процеси, од кои одреден број ќе се вдомати во Македонија и други земји на Балканот, односно поради фактот дека доселениците ќе доаѓаат главно од муслимански земји, каде наталитетот пословично е значително поголем.